има различни видови на навивачи. Има некој, например, гледа бокс. Ама тој е влезен дека тој боксова, не другиот. Манигове, глуп, манигове, море, сега манигове, перкат манигове, пичку матер. Полека, бе, брат, полека, шо преш. Има, например, некој многу напален. Фрлија, бе, фрлија топката, бе, ей! Подај му ја! Уште 2 минути ма, пази на време, бе! Пази на време, ко ти вика, море, глупе, не, фрлај, бе! Пичку матер. Има навивачи што мислат дека телевизорот е крив дека губи нивниот тим. Еле брат, ќе го акнам, е, не можам, е, ќе го акнам, ќе го искршам телевизорот, ќе го искршам. Што ти е крив телевизорот, море? Што ти е крив телевизорот, џити се? Има навивачи што се понашаат како тренери. Значи, ќе одите преку крило. Значи, треба да одат преку крило, а не цело време да одат на пикер. Мислам, нема смисла, своите што треба малце да одат на крило. Ич некој играт крилото. Има навивачи што поќе урла од колку што навиват. Македонија. Има некој што ги мава епте на емотивност. Браво. Браво Македонија. Само напред. Има навивачи што се поќе критичари од колку што се навивачи. Зошто се користи зборот тераса, а не балкон? Многу е глупо кога ќе видиш некој дека реагира како да е на трибина, тој пред телевизор. Педер судија, педер. Има многу погрби, цовки, упатени кон судија. Кризни како бојма нема. По дефолт судија е педер. Значи не се поставува прашање судијата дали е или не. Педер судија. Судија, да ти се посерам в уста, судија. Судија, да ти имам судија. Да ти го пикнам то свирчето во газо, судија. Судија, да ти се посерам в уста, судија. Иде ти. Да ти се плюкнам на фацата, судија. Смрдене, пизда ти леп, жвета. Ти педер, судија. Судија, жена ти, цела трибина. А. Има луѓе што не гледат спорт. Али кој ќе оди Македонија, е, тога секогаш гледат. Македонија, браво, браво Македонија. Кој беа нашите, бе? Македонија. Белите или црвените? Брат, не играт нашите денес. А може да се видат и превозбудени навивачи, кои шо поќе се борат со самите себе отколку шо навиват. Шо направа, бе? Дадо ја кош или не? Не можам да гледам, брат! Шо направа, бе? Дадо ја кош? А, има навивачи шо се брат многу паметни. А, јас повеќе би играл преку Владко Илиевски. Кој Владко, бе? Оне шо ја пеј? Јас македонец, а она русинка. Некој ќе речи дека има и параноици. Ја има платено сигурно таквицата нашите. Има навивачи што и гледат и на Facebook се. Нема појаки. Македони! Те носиме во срцето. Браво Бо, со тебе сме. Горди македонски лавови. Има навивачи кои што поќе пеат кои што навиват. Едно име имаме во душата го. Носиме. Многу е глупо кога ќе почнат да се расправат помеѓу тимоите. Едните навиват за Милан, другите навиват за Интер. 25 милиони даловте брат за оне. Двете леви шо му се? Глупи едни. За кој ме море, за кој, за оне? Овај другиот. Па вие брат, вие шо даловте 20 милиони за оне шо пропадна? Кој вие бе луѓе? Татко ти ги изеде парите да ги дай, кој вие жити се? Ако си на трибина, можеш да видиш два типа на луѓе. Позитивен и негативен. Позитивниот. Аве, златни деца се види, јуначишта. Негативен. Врати го то тркалото во новаци, море, еј. Тој ќе ти водел топка 300 кораци напре, море. Има навивачи што се расправат на YouTube. Малку сте пичку матер ќе фатите. Друг коментар. Кој малку сме, море. Не ги виде тие 3000 што се со знаменијата. Ги фати камерата, затоа не ги гледаш глупи иде. И секогаш има некој коментар што вика. Извинявам се, ама тази песен е българска. Шо има врска ова со темата? Ај нема веќе.